После три години, сите дипломирани наставници за одделенска настава, како и дипломираните воспитувачи, повторно ќе имаат можност за преквалификација со дополагање на диференцијални испити, информираше деканката на Педагошкиот факултет во Битола Валентина Гулевска. Минатите години студиските програми за наставници и воспитувачи беа укинати, па затоа беше прекината и можноста за преквалификација. Сите дипломирани наставници за одделенска настава дека можат да извршат упис за преквалификација за воспитувачи, односно со дополагање на диференцијални испити од студиската програма за воспитувачи ќе можат да се стекнат и со диплома воспитувач, односно да можат да работат и во градинка. Истиот процес може да важи и обратно за дипломирани воспитувачи. Тие можат да се пријават за преквалификација и со дополагање на овие диференцијални испити да стекнат диплома за наставник за одделенска настава. Уписите за дипломираните наставници кои сакаат да се преквалификуваат во воспитувачи, како и сите воспитувачи кои сакаат да се стекнат со диплома за наставник на одделенска настава, ќе се реализираат на почетокот на септември.